Ще последли развойни фази, погледнахме различни типови на гърбови и ке имаме можност още малко да ги проследиме. Кои елементи се менували, а кои се постоянни во сите приказни на македонските гърбови? Значи, сега, вероятно, по-големия дел от луѓето не ги забележуваат тия разлики, но все пак от една хералдишка, да, една хералдишка анализа може да се види. Значи, разликата е во самиот стил. Дозволете да ме прекинем, ово е предпоставувам гърбот, кој што е најпознат за сите македонци. Гърб, за кој што и се дискутираше во собранието. Меѓу така ќе зборуваме малку при крај на... Значи, тоа е представата на гърбот од гърбовникот Коренич Неорич, на 1595 година. И специфично да речеме за него е класичен златен лав на црвена основа, кој што има црвен јазик. Тоа е битно исто така во хералдиката да се каже. Така, со хералдички термини тоа е наоружан црвено. Тука е разликата тоа што круната е издигната над главата. Тука е тоа мал проблем, значи хералдички земено, ако лавот е круницен, тогаш круната треба да лежи на главата, но во овој случај круната сепак ја следи линијата на главата и тоа може да предпоставиме дека тоа не представува друг посебен символ, туку дека е намерата била да лежи на главата, значи да биде круницен лавот. Тука опашката е обична, една опашка. Има прикази интересни, каде што буквално има надписи, каде што се трга надпис од Македонија и пишува дека, се дозволете колку што се сеќавам, турчинот ја зема круната. Ако сум, точно ако се сеќавам, значи има и одредени грбови кои што буквално го ја опишуваат и моменталната состојба. Значи, станува збор за стематографијата на Павле Ритер Витезович, која што е испечатана 1701 година. И тука Павле Ритер Витезович отстапува малку од илирската хералдика, затоа што дава еден нов критички осмет. И тука тој ја прави таа замена, значи го менува блазонот, каде што веќе не е на црвено златен круницен лав, туку става црвен лав на златна основа. И без круна, и затоа, нели, во текстот долу што вели, во поемата, дека турчинот ја однесе круната. Е, само накратко, сме кратки, со времето, малку да го појасним, оној момент со Бугарија и со грбот кој што бугарската држава сега го има како свој земски заштитен символ, се работи за промена на боите, концептот и... Ако може малку историски, кога тие го прифаќаат ова решение? Значи, ова решение тие го прифаќаат со првиот свој устав, значи со Трновскиот устав од 1879 година, кога тој грб станува официален грб на Бугарија. Дали претходно имале некаков заштитен земски символ кој би различен од тоа или... Во илирската хералдика символот е цело време ист, значи освен тука редакцијата на Павле Витезович, тоа е црвен лав на златна основа, исто така крунисан. Освен и тие имаат нормално, како сите други народи што имаат вон илирска хералдика, сјавува исто така и грбови кои што се поразлични од тоа. Најпознатиот пример е да речеме три црни лава во од кои што гледаат на гледачот на златна основа. Значи, сличен концептот е хералдички ист како англискиот, само што тоа боите што се разликуваат. Значи, црн лав на жолта основа. Так. Ајде малку да се навратиме на сегашната состојба. По прогласувањето на самостојноста на Македонија, па се до денес, овие 70-тина години, имаше неколку обиди, ке речеме неуспешни, за изгласување на македонски грб, различен од оној за кој што зборувавме до сега, кој е се уште официјален заштитен знак на државата. Тука е предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, кој што пред известен број на години беше даден во собранието, тој е предлог на архитектот Грчев, ако не се лажам, и предлогот на тогашните социјалдемократи за така наречено словенечко решение. Да. Ако може накратко само малку да ги појасниме. Значи, до сега најчесто повторуваните предлози се од една страна од ВМРО и другите што се да речеме десно ориентирани партии условно, а тоа е поставување на ставањето на земскиот грб. Додека од другата страна се социалистичките партии, кои што бараат едно словенечко решение. Што тоа би значило? Ова е под наводните. Што би значило? Да, тоа значи да се направи оно што направи Словенија, а тоа е да се земи грбот од социалистичко време и да се стави на штит. Со таа разлика што веројатно многу мина од нас не се свесни дека тој грб, како што е сега,
дека тоа не е чиста интерпретација, току тој грб со сретно и отпорано. Значи, тева хералдички одговара, зборуваме за словенечкиот грб, да. Одговара на принципите на хералдиката? Да, значи принципот на историчност го запазува затоа што тој грб е користен како амблем на знамење на неколку ослободителни движења. И конечно, како хералд и човек кој се занимава со оваа тематика, секако според вашите истражувања, кој треба да биде денес и кој е всушност вистинскиот единствен македонски земски символ и зошто во една реченица? Во една реченица, затоа што имаме историјат, значи од 400 години на македонскиот земски грб, ако го продолжиме и на грбовите кои што се од Александар Македонски, зборам средовековни грбови, тоа се уште 200 години. Значи имаме еден континуитет од 600 години на постојање на еден грб, кој што е земски, кој што е поврзан на Македонија. И не сметам дека има било каква причина тој континуитет да се прекине, затоа што ниту една од нашите соседни земји не го прекинувале тој континуитет. Так. Значи тоа е македонскиот лав, онака како што го видовме на интерпретацијата со круната. Иако искоментиравте дека графичката интерпретација на Грчев е добро решение. Она што сега го претставувам како заштитен знак и партијата ВМРО-ДПМНЕ. Не, за жал знакот кој што беше на Грчев сега го зема Светскиот македонски конгрес. Но тоа е според вас добро решение. Тоа е добро, но сепак ќе мора да се бара друго решение, затоа што тоа веќе е употребено решение. Значи ќе мора се направи јасно. Да, значи ќе мора се направи еден конкурс не за идејата на грбот, туку за чисто ликовното решение. Така. Добро ви благодарам за гостувањето во Утринската програма Журнал. Секогаш актуелна и интересна тема. Мислам дека им дадовме и насока и одговор на граѓаните околу тоа кој е вистинскиот македонски грб. А како што знаете, почитувани гледачи, продолжуваме со содржините од историјата и грбовите, одиме кон ракометот и спортот. Анита? Спортот одиме, меѓутоа морам да го прашам најнапред господин Јановски. Минатиот пат кога бесте ни објаснете, ајде уште едно значи објаснување за нашите гледачи, што е ова што го носите, како се викаше, значи тоа животно што е на вас, крстот што означува, пеперучката, дали таа има некоја своја посебна символика во целокупниот ваш израз. Да, значи повторно, што еднаш, ова е табарт или официјалната наметка на хералдот, која што го на себе го представува грбот на хералдичката авторитет, во конкретно случај Македонското хералдичко сдружение, и представува хипокамп, значи пола конј, пола риба, сребрен хипокамп, кој што во раце држи вкрстени златно перо и златен пердув, символи на занаетот на хералдите, и ова се поврзува со Александар Македонски, значи не од грбовите, току му е припишан, додека крстот што го носам е еден од атрибутите на хералдите. Другиот позначајниот елемент е хералдичката палка, со која што хералдите секогаш се служеле за покажување на грбови, за почнување, завршување на војни и при другите останати дипломатски функции. Благодарам за обширното објаснување. Така, Александр премногу ме праша за ракометот. Следната информација, знаете дека ќе се игра утре ракомет, а Агенцијата за млади и спорт ја наградува машката, односно ќе ја награди машката ракометна репрезентација со од 20